Ja sam Dadar. Ja sam Karolina Gočeva. Da, ja sam DJ Shorty P.A.K. Pančeva DNK. Ja sam Ilana Ristovska. Ja sam Igor Žambazov, a vi gledate emisijata Urban Tak na televizija 21. А ние се враќаме во студиото на Телевизија 21 со останатите теми за денеска, а една од нив така, музика може да продолжите, само немојте да е македонска, со тоа што не запне гледа. Таргет сме. Океј, конференција за личен развој, слободата доаѓа одвнатре. Како може слободата да доаѓа одвнатре, што е тоа одвнатре? И како може слободата всушност да доаѓа однадвор? Тоа се некои така прашања, клише кои излегуваат од самиот наслов. А моја денешна гостинка е, морам да прочитам, Елена Антовска Еди Зер. Ова го вежбав, ама ете морам да го прочитам. Прости ми. Браво. Од Центарот за личен развој Лукс Интегра. Ви благодарам што ја прифативте поканата да бидете наша. Да, благодарам, многу ви е убаво тука и мене ми е прв пат во вашето студио. Не така, и последен, одма ќе ви кажам. Супер. Затоа што ќе имаме нешто што ќе подготвиме за нашите гледачи веќе од наредната недела. Да. Но о том потом ќе го откриеме истото. Така. Еве, со голема радост вика да ве покануваме на конференцијата за личен развој, која каде што насловата слободата доаѓа одвнатре, која слобода доаѓа одвнатре? Секоја. Како, например? Прво зборуваме за личната слобода, за чувството на секој од нас поединечно. Дали се чувствува слободен да биде тоа што е, да се изразува, да твори, да креира и да биде... Како може тоа да дојде од внатре кога најпрво треба, нели, од надвор, од обштеството да бидеме? Не. Личниот развој тврди дека се што доаѓа, доаѓа од внатре. Значи, доаѓа од самата индивидуа. Од една проста причина што доколку индивидуата не се усовршува, унапредува, да не се оправа и поправа, нели, постојано, така, никој друг не може да ја даде, да ја дозволи или па да ја одземе слободата. Што е во голема мера вистина, нели? Како член на ова општество, еве лично ќе зборам од лично искуство, јас сум малку постара, не? Можам да ти кажам дека ние поминуваме низ различни етапи, социјални, обштествени итд. Итд. И наша задача е низ сите тие етапи да поминеме не окрзнати, значи не оштетени, и со тоа се развиваме. И да се трудиме да се изразиме и да се развиваме најдобро што можеме. Сето ова скратено, да. Можам јас да го кажам како имаше една поговорка, вели, се што нема да ме убие, прави посилен, така е. Едноставно. Да. Така. Но? Си. Но, се што нема да ме убие, ме прави посилен, е многу катастрофално. Значи, звучи стварно, оно, крш. Јас би рекла дека е може би подобро секој од нас свесно да се развива и да се унапредува, нели? Да почне да се запознава себе си и да се самореализира. Во смисла, ние сите во одредено време, во одреден момент од времето, еве сега, сметаме дека сме супер, нели? Но тоа не е многу точно и понекогаш е многу далеко од вистината. Значи, секој од нас има задача и одговорност да се осознава, да види каде му се фалинките, грешки, да каде може да биде уште подобро и на крајот на криштата, она што нас не прави луѓе е поривот да бидеме што подобри и подобри, нели, секој ден. Но дали може некогаш да не може подобро од доброто? Не. Верувај, не. Знаеш зошто? Личниот развој е животен процес. Во моментот кога мислиме дека готово сме завршиле, знаеш, и она као, е, тоа е тоа и ова е совршената слика моја, во следниот момент ќе видиш дека може да биде и подобро. Значи, има некоја подобра верзија. Последниот момент ќе ги измиеме чашите на нашата мајка и тогаш ќе се чудувате дека знаете. Уште една вештина плюс. Видиш? Да. Вистина, значи, секогаш може да се направи нешто уште плюс, за да се биде подобар и тоа да донесе бенефит не само за себе, туку и за другите луѓе. Како се сваќаат овие конференции за личен развој во Македонија? Затоа што јас не верувам дека, пример, без да се сватиме погрешно, отвараме Facebook, гледаме дека има настан. Чека, ова не е забава. Што? Да. Колку 2000 теорија? Да. За жал така, може би си и во право. Но би рекла дека ние постоиме и тука сме за тоа да го промениме. Затоа што успеваме. Се повеќе и повеќе. Во доволна мера, според вас? Се повеќе и повеќе.
од една проста причина што знаеш како, со текот на времето незадоволството на луѓето станува се поголемо. И кога ќе достигне на критична точка, тогаш веќе нема каде. Значи мора нешто да се менува. Промената почнува од себе, така? Така. Дали ги слушате искуството на другите луѓе? Еве да кажем, како се одвива една конференција или дали вие имате разговарање поединечно со луѓе, па да им споделите некое искуство плус што најчесто може би сте слушале од нив и на кои проблеми највеќе се жалат во Македонија помеѓу сите оние што ги имаме? Па види, ако го изоставиме моментот нема пари, значи да, и општеството е криво. Луѓето се под стрес постојан. Стрес и страф за екзистенцијата, за тоа што ќе биде утре, бидејќи ние многу долго време, ако ништо друго, живеевме во некакви рамки каде што се беше сигурно и безбедно. Така. И ова се многу турбулентни и многу променливи времења, нели? Така. И ние не сме навикнати на тоа, дефинитивно. Луѓето се плашат да го кажат своето мислење, се уште се некако се повеќе и повеќе срцата им се затвараат, живеат во некакви чаури и тоа не е добро за никого, ниту на индивидуално ниво, ниту на ниво на општество, значи ниту на ниво на држава, ниту на ниво на човештво, како сакаш. Так. Да. Така што има многу многу проблеми. Тие се однесуваат на разни аспекти во животот, се однесуваат на односите со другите луѓе, на работата, на партнерските врски. Елена, дали мислите дека ние воопшто си сваќаме дека имаме проблеми или тоа веќе ние секој не вие, па не сваќаме дека ние имаме проблем? Е, добро, да еве уште ова плюс, ќе го отфрлам едноставно. Или, оке, ќе помине. И меѓувремено, од одговорот што го послучивте, сватив дека посочувате кон тоа дека луѓето живеат од денес за утре, не гледат некоја подалечна дистанца дека имаат пред нив. Што е повеќе или помалку точно? Од една проста причина што ние сме суштества на навика, битија створени од навики. И кога подолго време нели нешто трае, макар тоа да било негативно или непријатно, ние се навикнуваме на тоа и во нашата работа тоа се вика зона на комфорт. Каква и да е, таа е зона на комфорт. Многу е тешко да се излезе од зоната на комфорт. Од една проста причина што изискува посветеност, одговорност, значи јас сум тој што сум одговорен за мојот живот, сака труд, енергија, вложување. И полесно ние да кажеме, ама окей, добро, значи, уредуе, значи, све крши и ова е крши, разбираш, и не е ништо ново, но секако тоа не е решението, ме разбираш, сите потајно или несвесно, свесно, не знам како, сакаме да бидеме среќни, значи, нас ни е тоа дадено право, значи, човекот е роден да биде среќен, расположен, да ја слуша оваа убава музика, да се дружи со убави луѓе, да напредува, да е креативен и да ги користи талентите и потенцијалите што ги има, кои за жал ние не ги спознаваме од една проста причина што сме затворени во истата таа зона на комфорт. Затоа велам, кога ќе дојде критичниот момент и кога незадоволството ќе стане многу многу големо, е тогаш веќе нема каде. Ќе се бараат повеќе конференции, што да се прави. Така. Да. Е сега исто времено веве не си ги сваќаме што поседуваме, зашто поседуваме, не сваќаме што имаме секојдневно што сме обкружени и така натаму. Но ако не сме среќни, ние не мислиме позитивно и да најдеме решение, туку посетуваме бајачки. Ох. Дали една бајачка може да му помогне повеќе на човекот кој што може тој самиот на себе се помогне? Абе Кристијан. Значи, на секој во даден момент ни треба некој. Секому му треба некој. Па макар и бајачка. Јас велам, светов е полн со различни луѓе и секој од тие луѓе има своја улога и своје место во овој свет. Нека е и бајачка. Значи, нека е било што само да се поместат од местото и да почне некаков процес, нели, некаква промена. Поентата е во тоа. Потоа човек сам може да продолжи понатаму. Кога веќе, знаеш како, може да земе воздух, да дигне глава и да рече, окей, сега, ајде да одиме понатаму. Така. Да. Ова е фактички втора година? Ова е втора година, како так се одржува конференцијата, да. Добро, ви поиде првата година, чим сте одлучивте за втора? Првата конференција беше прекрасно искуство и за нас, и за луѓето што беа таму. И затоа ја повторуваме оваа година. Решивме, ако може, барем приближно или уште повеќе да го повториме убавото искуство и луѓето да имаат некаков уште поголем бенефит од тоа. Така што оваа година и
како да кажам, фондот на предавачи е поголем и имаат повеќе избор да луѓето доаѓаат од различни земји. На наше огромно задоволство од нивната расположеност да бидат тука, се сложија веднаш, сфативме дека сме оставиле добар впечаток и огромно влијание и кај нив. Така што се надевам дека ќе има публиката можност да спознае многу повеќе начини, методи и нешта како да продолжи да се развива. Како прашање тука ми се поставува конференција за личен развој, слободата доаѓа од внатре. Еве очекувате секако како што ве гледам и по студиото и пред да влезат во истото мощна позитивна личност. Така што верувам дека и кога престапувате до луѓето, вашата енергија која давате до нив е многу позитивна. А што е ако јас бидам негативен кон вас? На пример, хипотетички земено. Каков е вашиот пристап кон луѓето тогаш? Извинете, вака што лично помина, али навистина ме интересира, бидејќи без насмевка јас не ме видов во овие саат и пол. Така. Ние сме емотивни бити, од лично искуство ќе ти кажам. И во принцип, често пати знам емотивно да реагирам на таквите ниски енергии, но тоа многу ретко се гледа на мене. Она што се трудам да го направам е да трансформирам негативната енергија на другите луѓе, ако ништо друго, барем да немам реакција на тоа. Оти кога човек нема реакција на нештата, тогаш нештата престануваат да постојат. Так. Нели? Има едно копче игнор. Так. Так. Секоја чест. Секоја чест. Да. Знаеш, се не учи на нешто. Так. Па така можда треба да се гледаат и сите работи. Овие, мислам, дека лекции, ако можат лекции условно да се кажат, ќе може да се слушнат и од вас од, на конференцијата која ќе се одржи кога и каде? Конференцијата ќе се одржи на 8 и 9 октомври, а тоа е сега, овој викенд, за 2-3 дена, во М6 Едукативниот Центар на Скопска пивара, од 10 до Файронд, до смрт, ќе викам ја, така што повелете. И последно, предпоследно нека биде прашање. Еве кога ќе се спомене конференција, најпрво се прашува, добро, кој ќе биде на таа конференција? И вие се одговарате, знаете, овој е познат предавач, овој предавач, овој предавач. Од Македонија се? Да, не. Ако одговорите со да, која е реакцијата? Овие... Многу интересно што ние имавме реакции за тоа дека многу малку луѓе има од Македонија. Како предавачи. Ова ми се допаѓа. Да. Што може би држи вода, но ние сакавме да донесеме нови луѓе, нови начини кои овде ги нема. Бидејќи на Македонија е мала земја, да се разбереме, овој пазар условно земено ги познава своите луѓе, така? И некако се распоредени ваму тамо. И ние сакавме да донесеме нови нешта, луѓето да чујат нови работи, да видат што се прави по светов, ако ништо друго на Балканов и малку пошироко. Така што овие, од овие 18 предавачи, 4 се од Македонија, и јас и организаторката што е другата Илина, Зоран Витанов и еден доктор хирург, Георги Групчев, сите останати се од балканските земји, од Германија, така што мислам дека... Доволно кажува само по себе. Елена, да се дополниме околу нешто што може би сум запорила да го прашам, бидејќи сите сме грешни бити, ако што пилите вие. Ах, гревот е толку сладка работа. Види, јас што би им кажала, не би им препорачала, не би им советувала, би им кажала на нашите гледачи е... знам дека е празник, 11 октомври, знам дека луѓето патуваат, имаат многу слободно време овој викенд, но доколку... не уживаат во животот некаде, да дојдат да уживаат со нас на конференцијата. Тоа ќе биде навистина неповторливо искуство. Ви благодарам повторно за вашето гостување. Се надам дека и јас ќе присуствам листата. Ако не, тогаш ќе имаме секако детали и се надавам од нас. Да, се надавам. Ви благодарам што еднаш. Хвала ти.